Нашето патување во Босна, или како што ја нарекуваат и босанска тура, го продолживме со посета на местото каде што се одвивала битката на Неретва. Битката на Неретва уште е позната кај народот и како битката за ранетите или во литературата како четврта непријателска офанзива која траела од февруари до март 1943 година. Партизаните им нанесуваат тешки загуби на италијанците. Партизаните биле околу 12.000 на број, додека четниците биле околу 15.000 со италијански и германски сили. Во тој период се водени и битки за Прозор, Коњиц, Јабланица, Горни Ваков и други места во Босна. Откако на почетокот претрпува големи загуби, италијанската војска ги повикува и четниците заедно со германските сили. По оваа случка е направен и снимен филм во 1969 година од страна на режисерот Вељко Булаиќ. Снимен е во меѓународна копродукција со Италија и Германија. Во тоа време филмот се смета за најскапиот филм снимен на просторите на Југославија. Се смета дека чинел 12 милиони долари. Главните улоги ги играат Коле Ангеловски, Столе Ангеловиќ, Фарук Беголи, Сергеј Бондарчук, Јул Бринер и Франко Неро. Убаво и интересно искуство да се биде на местото на кое некогаш партизаните војувале и успеале да извојуваат победа и да ги спасат ранетите. Нашето патување продолжува и понатаму низ Босна, следете ги нашите видеа. Ставете лајк на ова видео доколку ви се допадна и сабскрајб на нашиот канал.